Од 1 октомври ќе се пуштат во употреба реконструираните студентски домови Стив Наумов и Кузман Јосифовски Питу во Скопје. Ова се очекувањата на министерката за образование Весна Јаневска, која верува дека во новата академска година идните студенти ќе почнат повторно да се сместуваат во студентските, кои подолго време се реновираа. Претходно и вицепремиерот Беким Сали, кој беше во посета на студентскиот дом Пелагонија, откри дека се разговарало за подобрување на стандардот и условите за сместување. Очекувам двата студентски дома да бидат подготвени и студентите да можат да влезат во Кузман и Стив Наумов веќе од 1 октомври, а очекувам и до септември најдоцна да ги почнеме сите други студентски домови во Македонија и во исто време да ги реконструираме и реновираме се што е потребно. Кога станува збор за високото образование, клучно според Јаневска е спречување на одливот на мозоци од земјава, иако, како што кажа, интернационализацијата на студентите и професорите е неопходна за стекнување на нови знаења и вештини, кои потоа треба да се применат во земјава. Да станеме повидливи, да можеме како покрупна единица да се вклучиме во европските процеси, но првенствено да придонесеме за стекнување на знаење, вештини, компетенции на нашите студенти, подобрување на квалитетот на академскиот кадар, секако подобрување на економијата на државата. Пораките Јаневска ги упати од регионалната конференција посветена на интернационализацијата на високото образование на Западен Балкан и Југоисточна Европа. Дводневната конференција инаку на едно место обединува министри, раководства на универзитети, академци, истражувачи, креатори на политики, претставници на индустријата, работодавачи, експерти и студенти од земјава и регионот.